За еден час ќе започне седницата на која треба да бидат донесени законите од пржина. Предходно, пратениците ја изгласаа потребата од носењето на изборниот законик, кривичниот законик, предлог законот за заштита на приватноста, за заштита на укажувачите и законот за влада. Освен законот за влада, кој пратениците на Тачи не го поддржаа, останатите беа предложени и подпишани од координаторите на четирите партии, ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУ и ДПА. Координаторот на владачката партија Илија Димовски ја образложи потребата од носењето на законите. Врз база на усогласеноста помеѓу четирите најголеми политички партии во парламентот на Република Македонија, врз база на долгата дебата која што постоеше за усогласување на измени на изборниот законник и потребата тој закон да биде донесен денеска заради остварување на повисоки државни интереси и цели, предлагаме овој закон да биде разгледан по скратена постапка. За опозицијата, редоследот на законите не беше прифатлив. Бараа законот за влада да биде ставен на прво место, а не на последно. Не го барам од технички аспект, од суштински, се со цел да овозможиме на премиерот на Република Македонија веднаш после таа точка да ги предложи министрите и дополнителните заменици министри, да не се губи значи време. И веднаш да кажам дека ова го правиме се со цел да не дозволиме понатаму ВМРО ДПМН да продолжи да го кочи од одговечувањето на договорот од пржина. Но јас да подсетам, како што кажав, во пакет ги доставите во архива и викавте, доколку не бидат сите подпишани, не важи подписи за другите закони. Тоа беше вашиот укажување и затоа се договориме во пакет и ќе бидат гласани. Не е битно која е прва, која е шеста, која на крај во пакет ќе бидат гласани. Што е поентата? Пратениците беа едногласни околу потребата за одлуката за анкетната комисија за скандалот со прислушувањето. Инаку со измените на изборниот законник, предвидено е во рокот 15 дена по донесувањето да се избере новиот состав на ДИК, кој ти има 9 членови. Комисијата ти има право да поднесува кривични и прекршочни пријави. Со новиот закон за заштита на приватноста нема да бидат опфатени веќе објавените прислушувани разговори. Те го опфатја периодот од 2008-та до 2015-та година. Со законот, кој меѓу другото се предвидува казна затвор од 5 години за оној што неовластено прислушувал, ќе почне да важи 6 месеци по донесувањето. Со законот за заштита на укажувачите ќе се штитат оние кои внатрешно, надворешно или јавно ќе пријават криминално дело и опасност од уништување докази во некоја институција. Како системски закон ќе ги опфати брачните партнери и блиските роднини на укажувачот. Со анкетната комисија за скандалот со прислушувањето ќе председава пратеникот опозицијата. Првиот извештај ќе биде поднесен до крајот на јануари.